Ве поздравувам и денес ке ви посакувам срдечно добре дојде на почетокот од Фактор Здравје. Новите работи, информации и позитивното ниво на свежа позитивна енергија и денеска ке бидат карактеристика на емисијата и токму затоа од сега ве поканувам докрај да бидете со Фактор Здравје. Истражувањето докажа е насловот на првата рубрика и првата доза на информации со која што денеска ќе почнеме оваа нова емисија на Фактор Здравје. Повторно сакам да подсетам на Липодиет центарот од Скопје кој што ви стои на располагање за намалување на вишокот на телесна тежина без оглед дали е тоа медицински или од естетски аспект индицирано. Тимот на Липодиет центарот ви стои на располагање на 070-355-0535-033 и она што е важно да се земе во предвид е фактот дека шокот на телесна тежина делува и на психата и на емоциите и токму лицата кои што имаат поголемо ниво на телесна тежина се асоцијални или помалку се социализираат. Ова го докажуваат и бројни клинички студии и истражувања и токму затоа од сега ви најавувам дека во среда ќе зборуваме токму за здравото слабење со липосукцијската исхрана. Уште еднаш ве подсетувам во меѓувреме дека вие можете да го посетите тимот таму и да се консултирате бесплатно за сите совети и напатствија во однос на овој протокол на исхрана кој што се базира на аминокиселини. 070-535-033 во центарот на градот е бројот кој што ви стои на располагање. Денешната емисија нормално дека ќе доминира со темата која што ќе ви ја нудиме и за која што уште од сега ве поканувам и вие во продолжение да ни се придружите со ваши јавувања. Како што гледате на екраните, денеска ќе зборуваме на тема третман на лимфедеми или отоци, појава која што најмногу би рекува изразена постоперативно после некоја хирушка интервенција. За аспектите на оваа тема денеска на гости во Фактор Здравје поканивме Македонка Силјановска која што е дипломиран физиотерапевт во мануелен терапевт и кинези тейпинг практичар. Добар ден, добро дојдовте и најпрво ви ја честитам новата година, Божик и сите оние празници кои што се пред нас. Како сте? Ви благодарам. Добро, фала. Секогаш во вашава емисија. Добро. Благодарам што денеска... Да им честитам и на нашите гледачи среќни празници. Благодарам во нивно име. И оно што денеска ќе го зборуваме е токму лимфедемите или отоците, кои што како појава и како терапевски пристапи, третмани ги работите секојдневно, практично и научно се едуцирате и новините ги применувате. Предлагам да ги видиме блокот реклами, пауза по која што ќе продолжиме и ќе отвориме денешната тема третман на лимфедеми. Поканата до вас ја упатувам на 609-1925, односно 609-1924. Денеска во Фактор Здравје ќе зборуваме на тема третман на лимфедем. Ќе подсетам со Македонка Силјановска, која што е дипломиран физиотерапевт, мануелен спортски терапевт и кинези тейпинг практичар. Она што е важно, на почетокот би рекол да го разјасниме и што би рекол дека е интересно да се разграничи која е разликата или што е она што ги одвојува отоците од лимфедемите. Па сега под поимот оток може тоа да го споменем дека тоа е некој генерализиран израз за или сите видови, поим, да, општ поим за сите видови на отоци. Додека лимфедемите повеќе се користи како термин за хронични состојби како последица на одредени патолошки состојби или како последица после одредена хирушка интервенција. Е сега, лимфедемите, да речеме, во најголем број на случаи се споменуваат после хирушки интервенции кај карциноми на дојка, кај карциноми на гениталии, каде што имаме еден хроничен проблем, ткивото, односно видот на операцијата, захтева одстранување на лимфните јазли на одреденото подраче каде што е, да речеме, изведена интервенцијата. Автоматски тука доаѓа до прекин на лимфниот пат, механички прекин, значи имаме тука на лимфниот пат и преку кој се исфрлат нели отровите или оние токсини од организмот. Значи имаме механички прекин на лимфниот систем. Е сега, значи лимфниот систем функционира, значи, во еден правец.
За разлика од, да речеме, од артериско-венската циркулација, каде што имаме еден круг, кружен тек на кружен тек, да, на движење. Е, сега, лимфниот систем, значи, функционира од дисталните делови према центарот, према проксималниот, проксималниот дел на телото. Сега, кога имаме, значи, еден механички прекин, тој прекин е веќе оневозможено, значи, нормалната циркулација, затоа што немаме други садови кои што ќе ја превземат, значи, лимфната циркулација, и автоматски тој застој постепено, значи, ткивото ни се преплавува со течност, со оток. Значи, имаме тука намален транспортен капацитет на лимфа, на течности, и каде што со тек на време постепено, значи, доаѓа до преплавување на ткивото со лимфа. На почеток пациентите, значи, тоа не го осеќаат како проблем, меѓутоа секојдневно и на подолг период, еден ден ќе се разбудат со натечена рака или нога. Тоа знае да е доста непријатно, значи, тие раце или, мислам, екстремитетиве им се тешки како олово, значи, немаме нормална циркулација на лимфа. Единствен начин, да речеме, тоа да се реши е исто така, значи, преку на механички начин, значи, да се премости лимфата, односно отокот, по други, значи, алтернативни патишта, колатерали, за да може, значи, ткивото да се исчисти во целост од заостанатата лимфа. Всушност, тука имаме задршка на течност, или задршка како на... што рековте, да? Да, прекинот, затоа што... Тој механички што е направен? Механичкиот прекин, значи, имаме од страните лимфни јазли и сега нема каде, значи, собирните, да речеме, контейнери, ајде така да ги речеме, се одстранети и, значи, нема каде лимфните садови, каде да ја превзема таа течност веќе. Како што напоменав, значи, лимфниот систем функционира само во една насока и главен проблем, значи, ние на собирањето, значи, на огромна количина на течност. Која што таа лимфата, значи, има огромна, лимфниот систем има огромна значајна улога во нашиот организам. Не само што представува, значи, да речеме, ајде да го поедноставиме, значи, лимфниот систем представува една канализација, значи, на нашето тело. Отровите ги исфрла, сите на некој отрови, начин, значи, да, сите него. Отрови се исфрлаат, значи, лимфниот систем е тој што ги превзема, значи, отпадните продукти, каде што, значи, нормална циркулација, капиларите, значи, филтрираат, ја филтрираат течноста. Е, сега, таа филтрација, значи, повеќе они филтрираат отколку што може да превземат вишокот на течност. Е, сега, во тој вишок на течност, значи, лимфата ги превзема, значи, крупните макромолекули, протеини, биолошки материјали, вируси, бактерии, значи, сето тоа влегува во лимфниот систем. И лимфата, значи, преку лимфните садови, значи, преку венска циркулација после, значи, на тој начин доаѓа до исфрлање на вишокот на течност од нашето тело. Е, сега, кога имаме едно, значи, такво нарушување, автоматски доаѓа до застој, сега, што не е добро, значи, нашиот лимфен систем, ако не функционира нормално, значи, ние за 24 часа, значи, нашето тело доаѓа до автотоксикација, значи... Самото ќе се затруе на некој начин. Самото ќе се затруе, да, да, да. И е од огромна, важност, од огромно, да, значење, од огромна важност, значи, функцијата на лимфниот систем во нашето тело. Да. Не е само естетски проблем, лимфедемот би рекол, туку уште повеќе е ова токсикација. Уште, да, уште е по-специфично, да. Последиците, значи, кои што може да ги, да, да ги направи. Да. Кога веќе зборуваме за она што треба да се случува во однос на третманот на лимфедемите, пред да зборуваме и практично и научно тоа да го докажете, ме интересира после кои хирушки интервенции, дали тие кои што ги споменавте на дојката или на уринарниот тракт во однос на мажите или жените се радикални интервенции или некои кои што може би не толку во смисла на лапароскопски? Да, да, значи, после секоја хирушка интервенција... Без оглед дали е класична или некоја... Да, да, после секоја хирушка интервенција, значи, имаме создавање на оток, појава на оток.
едноставно тоа е физиолошки процес на нашето тело, што самото тело, значи нашето тело како најсовршен организам во природата, само создава оток на местото каде што е, да речеме, повредата или еве во конкретниот случај каде што имаме рез после хирушка интервенција, самото тело создава оток, значи го заштитува од нова повреда. Едноставно отокот прави заштита, значи тука тоа подрачје едноставно да е заштитено, да имаме амортизација од некоја нова повреда. Или нормално тој оток продуцира и болка. Значи болката автоматски те ограничува, значи чеке малку треба тука нешто да се преземе, да се заштеди. Значи тоа е нормален физиолошки процес. Значи после секоја хирушка интервенција, после секоја травма, значи нашето тело нормално си создава оток буквално заради заштита од реповреда. Е сега тие отоци, да речеме, кога имаме нормален, кога немаме значи прекин на лимфниот систем, тие нормално ќе си се ресорбираат, односно спонтано телото, значи ќе си направи механизам, тие отоци, да речеме, ќе си исчезнат. Меѓутоа, на денешнава тема, тоа што збориме, значи кај хирушки интервенции, каде што имаме баш радикални зафати, или механичко, уште еднаш ќе подсетиме. Да, механичко одстранување. Одстранување или прекин на лимфните јазли. Значи тие бараат, значи обавезен третман. Не може да се остават, значи така, затоа што не може да функционира, не може тој оток да се повлече чисто онака природно. Значи мора на механички начин да се канализира таа лимфа некаде, да се одведе, затоа што сега природниот пат не е прекинат. Се прави план, значи од каде таа лимфа, значи може да се премости за да отиде во пошироките, да речеме, лимфни канали. Преку венска циркулација, таа лимфа, значи, едноставно, тие отпадни продукти да се одстранат од нашиот организм. Да се издренираат, стручно кажано. Да се издренираат. Да. Значи, мора да се најде пат, по кој пат, значи, таа лимфа да се одведе од нашето тело. Е, сега, да речеме, кај нас, за жал, немаме некој протокол на во физикалните, да речеме, ординации, физикалните терапии. Немаме некој установен протокол, да речеме, за третман на лимфедеми. Сега се користат, да речеме, апарат на лимфна дренажа. Но не е тоа мануелно. Но апаратот е програмиран, да речеме, на една програма. Тоа мора, мислам, може да се користи апарат на лимфна дренажа, меѓутоа каде што имаме нормално ткиво. А каде што имаме нарушена лимфна циркулација, значи тој апарат не може, тој оди по еден програм, праволиниски. Не се индивидуализира, да. Како помошна терапија, да, мислам, во ред е да се примени, меѓутоа, остатокот фактички треба мануелно да се доодработи отокот, за да би можело, значи, како што напоменав, значи, по колатерали, по заобиколен пат, таа лимфа да се одведе и да се, фактички, да се одведе до поголемите лимфни садови кои што се наоѓаат во стомачната празнина и кој што во левиот венски агол, венска циркулација се ги превзема и преку мокрење, значи таа лимфа се исфрла. Да, пред конкретно да зборуваме во вториот дел од фактор здравје за третманот и процедурите кои што ги вие изведувате и што може да помогне кои вие пациенти, во овој прв дел од емисијата уште би ве прашал кога веќе ќе се направи хирушка интервенција одредена без оглед дали е жена или маж или друго лице, она што е важно да се земе во предвид е сигурно проценката и кога да се почне со мануелната лимфна дренажа, но претходно имаме јавување да го слушнеме на линија. Добар ден. Ало. Добар ден, господине. Добар ден. Ве слушаме, кој е вашето прашање? Баш сега да биде за темата. Добро. Имам одено по докторите, беше Дожан Митрев. Чисто ме каја тука од уштипляни, викам, по болници вамо. Будем се исправно ми вик, кажуват. Добро. И беше Дожан Митрев, викам, од срцето да не е. Така, нозите ме отечува, беше од ламбаго и шелгија пред 2 години у кревет. Па наваме се нозите. И беше у кревето 2 години. И сега време на време, например, ако да вземам да возам, просто пример да возам, например, 10 сата.
дали кола, например, не е битно што, дали или бил камион, не е битно што, светканко што сум, отечат ми нозите целите, значи што сум имал белекчиња, што сум се ударил, например, чук много од време, станаа црвени, како да не почнам, кажаваме некој мази, бета-метазон, нешто да мачкам некој. Ама, те уште така, кога ги дигам нозите, на перниците, како ги дигам, леко, лежам во лежачка положба, добре, ден, два, спланат. Онака мускулите станат камен. Добра. Камен не става. 88 генерација, сум 31 година, сум работил, сум 10 година физичка работа, така. Добро. Останете со фактор здравје, по блокот реклами ќе ви дадеме одговори насока за она што веќе го прашавте. Ве поздравувам уште еднаш во продолжението од Фактор Здравје со денешната тема Третман на лимфедеми, тема која што и вие и натаму сте добродојдени да ја дискутирате со ваши јавувања на 609-1925 и 609-1924. Македонка Силјановска, дипломиран физиотерапевт, кинези практичар и мануелен спортски практичар, исто така е денеска во Фактор Здравје и ќе одговори во продолжение на вашите прашања, да дадете коментар на господинот што се јави предходно. Да, најверојатно се работи за слаба периферна циркулација, штом тие утоци се повлекуваат со самото позиционирање на нозете, значи со подигање на нозете, најверојатно се работи за слаба периферна циркулација. Сега господинот кажа дека направил испитување дека е се во ред. Штом немаме некоја патолошка состојба, значи да проба со компресивни чорапи, значи до коленки. Затоа што јас како што разбрав, подколениците не му се постојано отечени. Значи има, може да се најде по сите ортопедски куќи и аптеки, значи тие превентивни компресивни чорапи, кои што, значи, ја зголемуваат циркулацијата, ја подобруваат венската циркулација и доста добри резултати дава. Да се проба со тоа, што нема некои други посериозни. Пред блогот реклами споменавте дека секој пациент постоперативно е посебен случај или индивидуално пристапувате, според кој протокол или критериуми проценувате и како давате напатствија како би се движала мануелната лимфна дренажа, со која што нормално треба да се премости оној прекин или физички или механички прекин на лимфните јазли кој што е направен после хирушката интервенција. Да. Значи, секој пациент си е индивидуал за себе. Значи, нема некој протокол универзален кој како треба да се третира. Но кои се критериумите? Пошто се водите? Критериумите, значи, конкретно за тоа што сега јас ја работам спортската рехабилитација. Значи, после хирушки интервенции, артроскопи или класични хирушки интервенции, значи, како што кажав предходно, не минување отокот, значи појавата на отокот. Се пристапува веднаш, значи после првиот постоперативен ден. Значи не се чека. Не се чека воопшто, затоа што значи мануелната лимфна дренажа има многу, многу малку контраиндикации и буквално може да се применува во 90% од случаите кај после хирушка интервенција. Баш напротив, има многу позитивен учинок, затоа што со самата елиминација на отокот од ткивото, каде што е, да речеме, извршена хирушката интервенција, значи автоматски која се елиминира отокот, автоматски доаѓа до снабдување, побрзо снабдување со свежа крв. Со тоа што, да речеме, стимулираме циркулација, со тоа што се стимулира, значи, здрави клетки, подобро снабдување на кислород, болката се намалува во најголем дел од случаите, се намалува и болката. Така што, да речеме, тоа е во странските земји, да речеме, тоа е протокол, каде што, значи, веднаш постоперативно, од 10 до 15 третмани, значи, мануелна лимфна дренажа, самите хирурзи го препорачуваат, баш буквално, значи, им ја олеснуваме и на нив работата едноставно, побрзо е за здравувањето, не само за пациентот, што е подобро, пријатно и
корисно туку и успехот, значи исходот од самата операција е и постоперативната рехабилитација. Имаме јавување, ќе продолжиме во овој контекст на разговорот потоа. Добар ден. Добар ден. Добро дојдовте, господјо. Кој е вашето прашање? Моето прашање, јас имам проблем со нозе, отоци на нозе. Добро. Прво со лева, па десна и сега во последно време се течев на трансфузиологија по шема пи, по резултати не беше тромбоза, а морав, неделеја мораш да ги пиеш ради отоци таму, не знам зошто. Добро. Е, сега имам проблем нешто дали со кичма и така ме префрлат од едно место на друго. Може од кичма да биде, а јас во последно време нозете ми се здрвија и не можам да се движам. Дали ова доволно? Имам 61 година. Добро. Одам од едно место на друго, никако правев некои снимки, магнет направев. Имам доплери правено во Жан Митрев на кардиологија во Скопје. Дали на одите нешто кажуваат или се е уредно? Па на одите на доплер покажа уредно. Добро. Благодарам за вашето јавување. Али сите велат на тие длабоки лифни сумњат, а не ги гледаат на тие резултати, не знам. Добро. Благодарам за вашиот интерес и јавување. Имаме уште едно во продолжение јавување. Добар ден. Дали сте на линија? Добар ден, зборувајте. Ало, добар ден. Да, добар ден, господине. Кој е вашето прашање? Во врска со жена ми, добре, беше оперирана во Систина, али тоа пред 2 години, да речам. Но имаме уште... Само ќе ве замолам да го намалите вашиот телевизор, тонот, да зборувате во слушалка. Добро, добро. Да, за да не ве збуни оваа фонија и ехо кое што се јавува. Веќе намален. Добро. Веќе намален. Дали можам до докторката да термин каде? Добро. Онаде за да можеме да видиме, да ви кажам дека и од Парксинова болест. Паркинсонова болест, да. Паркинсонова болест. Ќе ве замолам да бидете на линија, да го оставите бројот во режијата и ќе ве контактираме дополнително. Што е оперирана пациентката? Благодарам. Да, пациентката, сопругата имала Паркинсонова болест и некоја интервенција. Интервенција, да. Ќе можете после емисија директно да се слушнете. Оно што сакам само да ве прашам е коментар на претходната господја, која што исто така има трнење, рече, нема циркулација во... Да. Долните екстремитети, односно во нозете, да, а наодите биле уредни, начално. Да, наодите уредни. Е, сега, значи, тие отоци може да бидат и хипостатски, од долго стоење. Може да бидат предизвикани исто така проблем со стапалата. Значи, ако спуштени стапала, значи, неправилна статика, значи, на телото. На телото, значи, и тоа може да биде една од причините за појава на отоци на нозете. Е, сега, слаба физичка активност, исто така. Штом се уредни наодите, значи, да се направи уште едно, да речеме, ете, снимање на стапалата, да се види како стои, значи, еден плантограм, да се направи, да се види како е падот, значи, на стапалата. Може би со некоја одредена корекција има специјални влошки што се изработуваат. Би се решил проблемот. Би се решил проблемот, би се зголемила малку циркулацијата. И физичка активност, само движење. Исто како и за претходниот гледач, што ми е во ред, значи, што ми имаме некој здравствен проблем на сите тие испитувања, во голем дел, значи, сепак ќе ни биде од помош исто компресивна терапија, односно носење на компресивни чорапи или хулахопки, кои што ги има, да речеме, во широк... Специјалните, да, да, продавници. Во специјалните продавници, и кои што одат, да речеме, и по индивидуално бројче, да речеме, зависно сега... Што е потребно. Што е потребно, да. Уште едно јавување имаме на линија. Добар ден. Добар ден. Одлично ве слушаме. Поставете го прашањето. Се јавувам од Неготино. Добро. Сопругата нозите и од
отечени до долу до соседска пала. Добро. И после и се појавиа некои како брунки и поснади и се дупат и тече некоја жолта вода од мали теве 3 месеци одме у кавадарче на хирург на прврска и ништо нема. Нема резултат. Дали ова доволно или ви треба уште некоја информација? Како е со тежината, со телесната тежина, господине? Дали сте на линија уште, господине? Молим? Да. Дали сте на линија, да, сопругата, дали има зголемено ниво на телесна тежина или? Има малко големен ниво, ама тоа е нормално, останува така. Добро. Благодарам за вашиот интерес и уште едно јавување имаме на линија. Добар ден. Добар ден. Добро дојдовте, господине. Поставите го прашањето. Едно прашање до докторката. Поставете го. Имам потреба, имам проблем со коленото. Пијам флебамбен за циркулација. Секаде прегледи што се ми правило, се е исправно, а тегова имам у нозите под колен, на колената и под коленото. А имам примано инекции за подмачкување. Проблемот ми е највеќе подмачкувањето, ако сака докторка да ми каже дали за подмачкувањето теговата на нозите што ги ему листовите или од друго нешто. Благодарам ви за вашиот интерес и прашање. Кој е вашиот коментар? Сакате на вториот господин или првиот што се јави во овој блок? Добре, ајде, посвежо ни е господинот што се јави со проблемот со подмачкувањето, да. Може ли мануелно тука нешто да се интервенира? Мануелно се, он што он примал до сега инекции интраартикуларно во зглобот за подмачкување, најчесто се тоа хиалуронска киселина. Препарати со хиалуронска киселина за подобрување, значи на баш подмачкувањето на зглобната раскавица, на зглобот. Е сега, со самото тоа што кај него се јавува болка, значи се продуцира болка во коленото, предпоставувам се, а болките доле во подколеницата се предизвикани од тоа што ги штеди, значи од неправилно позиционирање, нормално болката не дава полно обсек на движење, значи те ограничува. Прави ограничување и со самото тоа всушност и предизвикува, значи енормно, да речеме, ангажирање на одредена група на мускули кои што буквално после знае да продуцира и со мускулна болка на подколеницата. Благи масажи со некои си топли облоги ќе помогнат во голем дел во тој случај. Да се намали болката. Да се намали болката, да. Меѓутоа само со топли облоги и или гелови или креми што има значи термоефект, топлински ефект. Малку да се опушти мускулната фасција, малку да се опуштат тетивните припои, истото може да го применува и на самото колено. И предследното јавување, коментарот за господинот и неговата сопруга што рече, има истекување, нели, рече на некоја жолта течност од носите. Тоа е фактички познат случај, односно познато е како лимфореја. Кога, значи, капацитетот на кожата, значи, го постигнал максимумот и нема каде, значи, таа лимфа да се више одведува, нозете се напнати и буквално преку кожата, значи, имаме истек на лимфа. Баш буквално кожата е постојано наквасена и оросена со лимфа. Сега тука треба малку по-специфичен третман. Значи, тука ќе треба господјата да си превземе, значи, компресивно бандажирање. Има специјални краткоеластични завои кои што се користат баш кај лимфедеми, каде што ќе ни подобрат, значи, лимфна циркулација. Со тоа што јас предпоставувам, затоа и прашав дали се работи за гојазна особа, може би има прекин некој во пределот на препоните, ако е особата гојазна и ако не е доволно подвижна, значи со самата позиција, седечка положба, врши притисок на лимфните патишта, односно на лимфните јазли во препоните и со тоа се акумулира огромна количина на течност во нозете. Физичката активност, мислам дека е број 1 решение за најголемиот број од овие лимфедеми за кои што зборуваме. Точно. Меѓутоа, кога веќе имаме нарушена лимфна циркулација, значи екстремитетот, односно нозете или рацете, пред да почнат да се движат, мислам, пред да превземеме физичка активност,
мора да бидат заштитени или со компресивна чорапа или ракав, или со компресивни завои, за тоа што значи автоматски со самото движење стимулираме мускулна пумпа, стимулираме лимфна циркулација. А не дозволуваме значи да се да останува вишок на течност, значи во ткивото. И кажавте дека според западните држави и она што таму се работи постоперативно околу 15-ти на третмани се тие кои што ги пропишува хирургот во консултација со вас, во вашето искуство како практичар, колку третмани се доволни? Знам дека секој индивидуален пациент, но кога се очекуваат промени, односно подобрување и намалување на отоците? Значи, пациентите веднаш после првиот третман чувствуваат подобрување и олеснување. Меѓутоа, кога веќе имаме значи, баш специфична ситуација каде што треба елиминација на вишокот на течност, па некаде некој оптимално ниво е 10 третмани. Затоа, мислам, и сами спомнавте, значи, се е индивидуален пристап. Да. Значи, секој човек, значи, ние сме составени, да речеме, малтене, така, истиние... Склопот физиолог, да. Меѓутоа, сепак, ткиво и ткиво, организам и организам, секој различно реагира. И возраст е во прашање, сигурно, и половата припитност. И возраст, и физичка активност, да. Да, многу начин, фактори. Начин на стилот на живење. Начин на, сигурно. Да, стил на живење. Да. Имам уште фактори. Едно да јавување да го слушнеме, со кое што и ќе ја затвориме емисијата. Добар ден. Ало, дали ме слушате? Добар ден. Добар ден. Кое е вашето прашање? Да прашам, јас имам диабетичар сум. Добро. Полиневропатија имам на нозете. Добро. А во последно време имам шилци на петите. Добро. Што може да ми каже докторката за... Добро. Благодарам и за вашиот интерес. И последното јавување сепак имаме уште едно. Добар ден. Добар ден. Да, кое е вашето прашање, господја? Моето прашање е... Нозете ми трпнат ночно време кога спијам. Добро. Еден саат да спијам, после почнат да ми трпнат и морам да ги малам, масирам. Не неколку време за мене. Двете нозе. Добро. Благодарам и за вашето прашање и интерес. Предпоставувам дека може еден заеднички одговор, бидејќи полиневропатијата е една од последиците на шекерната болест. Да, тоа е последица. Та, точно, кај најголем број од диабетичарите, сега господинот има шилци на петите. Да. Затоа постои посебен физикален третман. Се третира со апарат Shockwave, каде што, да речеме, со тие ултразвучни насочени бранови, се разбиваат значи, тие депозити на калциум, односно шилци, и се ублажува болката, така што постои значи, физикален третман, може господинот во некој од физикалните терапии да се обрати, значи, да побара помош. И последната господја со трпките, што рече, ноќно време. Да, ноќно време. Сега знаете како, тоа имаме синдроми на нервозни колена. Може да имаме многу причини за тоа. Може би анемија, слабокрвност, може проблем со тироидна жлезда. Сега, ако е проблем, да речеме, баш тој синдром на нервозни колена. Господјата да се обрати да види како е со ребетниот столб, со лумбалниот дел од кичмата. Може би последица и тоа прави некој притисок на нервите и може би и од тука и се тие трнења. Проблеми. Да, проблеми. Ви благодарам во интерес на времето. Тоа е она што не ограничува. Тука ќе ви се заблагодарам за вашето присуство, за стручниот коментар и покана повторно да бидете наша гостинка. Ви благодарам на поканата. Ви благодарам уште еднаш. Денеска во Фактор Здравје се дружевме сите ние со Македонка Силјановска, дипломиран физиотерапевт, мануелен спортски терапевт и кинези тейпинг практичар. Ви благодарам за вашата соработка и внимание и поздрав до утре со новото наше соочување во Фактор Здравје. Пријатно.